Добро вечер, почитувани гледачи. Ново издание на емисијата Под лупа. Вечерва нема да најавам кој е мој гостин, но ниту на која тема ќе разговараме. Предлагам да го видиме материјалот, па и сами ќе заклучите. Режија. Ја додели наградата Свети Климент Охридски, патронот на Охрид. За честа и најпрестижното општинско признание се заблагодари председателот на Црвен крст Охрид Сашо Точков. Добро вечер, председателе. Ве најави самиот инсертот прилогот кој што го правевме. Честитки на вистина од се срце и од екипата на ТВМ и од моје лично име за наградата која што заслужено ја добивте. Ви благодарам на вистина. Секогаш се чувствувам пријатно овде, посебно вака кога имаме повод. Ова награда може би беше и не беше изненадување за сите нас, земајки ги во предвид сите оние ваши активности кои што континуирано ги имате во текот на цела година и не само во текот на една година, туку во подолг временски период од самото впрочем постоење на ова невладина организација, но сепак, какво е чувството еве да се добие едно вакво јавно признание? Чувството е навистина прекрасно кога пред се луѓето, граѓаните на кои им служите овде во Охрид, кои што се и наши и поддржувачи, но и клиенти, го чувствуваат Црвен крст како организација која заслужила да добие највисоко општинско признание. Секако дека често е исто така голема што и институциите на локалната самоуправа, односно локалната самоуправа, комисијата која што работела на изборот, оценила дека Црвениот крст е таа организација која што е заслужува наградата. Не сакам да бидам нескромен, но морам да кажам дека се обидуваме на вистина последните 10-15 години да работиме посветено и да бидеме една организација за пример, не само во Македонија, не туку и пошироко. И се гледаме себе како заслужени добитници на оваа награда, но во секој случај, она што го кажавте, за нас беше изненадување, секако пријатно изненадување, затоа што ниту аплициравме, ниту знаеме дека сме биле на листата, ниту знаеме кој аплицирал во наше име, но да се добие наградата Патрон на Охрид, Свети Климентовата награда, е навистина големо восхитувачко чувство и чест. Може би не е воопшто и важно, но сепак дали ви интересираше кој ве предложил, бидејќи не може сама организацијата или поединец да се предложи, треба некоја друга таква слична организација или некој друг поединец да ја предложи истата. И реков, значи со целосна поддршка од сите нас и од целиот град, но сепак дали ви интересираше вашата љубопитност, дали ја задоволивте, кој е тој што ве предложил? Имаше секакви разноразни пота комбинации од кога ја добивте наградата. Имаме ли конкретен, не знам, невладина организација, некое здружение, конкретно лице кое што ве предложа? Значи, секако дека кога дознавме во понеделникот дека сме ние добитници на награда Свети Климентовата награда, тоа ни го, мене ми го кажа, односно ме информира за тоа градоначалникот на Охрид, господинот Никола Бакрачевски. Првото моје прашање беше како дојдовме на листата кој не предложил. Секако дека во понатомошните контакти со него дознав и ме увери дека тоа доаѓа од локалната самоуправа како едно пријатно изненадување и како желба ето за и афримација на нашата работа и потврда на она што сме го работеле досега. Значи, тоа е на некој начин потврда за дека вашиот труд е ценет и почитуван, респектиран и од локалната самоуправа. Колку таа ви помага во вашето делување и во извршувањето на вашите активности? Вие не сте локална организација, рековме, сте значи, на повисоки рамки, во повисоки рамки делувате, но сепак на локално ниво не е на одмет и нивната поддршка и помош. Секако, необходна е, значи неминовна и дури со некои законски акти во Законот за локалната самоуправа, обврзувачка за локалната самоуправа, за локалните самоуправи овде во Македонија, а да не споменувам во европските земји каде што локалните самоуправи точно имаат определени буџети, определени критериуми и определени начини како ги вреднуваат трудовите на овие организации и како си олеснуваат својата работа преку
преку Црвениот крст. Всушност и во законот за Црвениот крст кој што го донесло Собранието на Република Македонија уште во 1994 година е јасно кажано дека Црвениот крст е организација која што е од исклучително важен интерес, од посебен интерес за владата на Република Македонија, односно за институциите на локалната самоуправа. Соработката со локалната е на одредено ниво, секако дека може да биде уште подобра, уште посодржајна и на тоа се трудиме и секако дека оваа награда е на некој начин и поттик за нас повеќе да навлеземе во институциите на локалната самоуправа, да ги уште еднаш наметнеме своите потенцијали, своите капацитети, а локалната самоуправа и на Охрид, зборувам и на Дебарца. Охрид е малку поамбициозна во тој дел, Дебарца веќе морам да кажам, некој слух за Црвениот крст во овие години наназад, но сепак се надевам и сигурен сум дека и нашите активисти, и нашите волонтери, и нашите тимови кои што работат на промоција на нашите активности ќе бидат поактивни и ќе можат да ги наметнат, како што кажав, нашите потенцијали, нашите капацитети, нашите програми за локалните самоуправи да си ги олеснат своите работи. И што за заеднички да можеме да направиме гостите, прво нашите сограѓани, друго гостите, туристите, да бидат безбедни на вода на планина. Тоа ние го работаме. Да ги препозна здравствените ризици, ризиците по собственото здравје и да можат да знаат како да се справат со нив. Тоа ние го работиме. Значи, да ги препознаат оние вредности, морални, етички, кои што ги практикуваме постојано со младите луѓе. Кога работите на некоја програма поголема во која се вклучени млади луѓе, стари лица, кои што очекуваат да бидат прифатени и од средината, ако вие вложувате труд, напор и најразлични вештини и техники, и ако тоа не се препознае од институциите, јас не зборувам да се препознава финансиски или парично, но поддршката може да биде на различни начини. Повторувам дека локалната самоуправа во Охрид има сенс, има слух за нашата работа и доста активности, проекти ги реализираме заедно. Но очекувам и сум убеден дека во понатамошниот период ќе бидеме уште по заеднички координирани и ќе можеме да излеземе во пресред на сите барања на ранливите категории пред се, но и на сите граѓани во Охрид и гостите и туристите секако. Така. Конкретно, од што се состои наградата што еве вие, вашата организација ја доби? Дали имаме само она статуетка што сите ја видовме или има и нешто друго во позадина? Статуетка и плакета, да, која што ги краси сега просториите на Црвен крст. Видна за јавност, и, а друго? И секако ветувањата од страна на локалната, дека сме организација која што е лидер во Охрид и во региона, што секако нас ни значи нивното препознавање на Црвениот крст како организација која што е пред се лидерска хуманитарна организација овде во Охрид и Дебарца, но и конкретни показатели кои што локалната самоуправа очекуваме и на Охрид и на Дебарца да ги имплементира во Црвениот крст, да се базира на нашите потенцијали, на нашите капацитети, на нашите програми и потемелно, по детално и по смело се вклучи во реализација и во заедничка соработка. Само пример ќе дадам на некои организации и во регионот овде, во Бугарија, во Србија, во Црна Гора, каде што често имаме контакти на одредени конкретни програми. Ево, пред два месеци бевме во Суботица, каде што во локалната самоуправа на Суботица има одреден тим, значи човек кој што го предводи тој тим, кој што е задолжен за Црвениот крст. Бидејќи Црвен крст Суботица работи на програма на народна кујна, значи ги обслужува преку 7000 оброци прави дневно, значи за луѓе во Суботица и во регионот. Поддршката од локалната самоуправа е комплетна, односно целосна за тие оброци. Поддршката при работа со бегалците, кој што ги задеси актуелно, и актуелно е, во
Суботица беше локалната самоуправа како главен промотор и финансиер на сите активности кои што ги работеше Црвениот крст. И секаде во светот таква е логиката. Значи, Црвениот крст има свој потенцијал, има мрежа на волонтери која што се наоѓа на секаде, и во руралните средини, и во градските средини. На тие мрежи на волонтери и способности, едуцирани и обучени волонтери, најлесно е државата да се ослони. И тоа сегде се користи. Ако ви кажам дека во Германија, во Италија, во Австрија, итната медицинска помош ја работи меѓу другите организации, невладини и Црвениот крст, хуманитарни и Црвениот крст, значи државата препознала луѓе кои што имаат капацитет, имаат обучени луѓе, значи парамедици и знаење и сакаат тоа да го работат. Државата веднаш интервенира со тоа што вас што ви треба, возила, ево изволте возила, ви работајте. За 12 минути мора да стигнете на секое место во Германија. И ваш проблем е, доколку не стигнете, се знае кои се пеналите или казнените мерки или не знам доби од губењето на лиценца и така натака. Значи, упатувам и секако и на државно ниво тоа го правиме и на национално ниво од Црвениот крст на Република Македонија. Апелираме до министерствата, до владата, до државните институции и овде до локалните, што повеќе да ги користат потенцијалите на Црвениот крст, да се ослонат на нив и секако со соодветна поддршка. Повторувам, да не финансиска, нормално. Не мора секогаш таа да биде финансиска, но поддршка во смисол на функционирањето, работањето на тие организации. Дали нешто еве од контактите со локалната и со градоначалникот Никола Бакрачевски, кој што ги направивте непосредно по добивањето на Свети Климентовата награда, добивте како ветување и заложба нивна од нивна страна за исполнување на некој ваш проект кој што е многу значен за вашето функционирање и вашата работа? Да. Само би ве поправил, не само за нашата работа, него за општото добро на заедницата. За такви проекти разговараме и постојано комуницираме со надлежните во локалната самоуправа и сега секако ги интензивиравме тие контакти и тие разговори со градоначалникот, каде што инсистираме и бараме и навистина веќе тоа и стана и досадно во јавноста, веќе да го постојано повторувам, за Центарот за безбедност на вода. Едно место, една локација каде што нашите луѓе, преку 300 спасители, инструктори за безбедност на вода, сите оние волонтери, логистичари, сите оние луѓе кои што се вклучени во Вод Сан Тимот, тоа е тим за вода и санитација кои што можат да од најнечиста вода да обезбеда чиста вода во случај на поплави и катастрофи, да. Така. Значи, сите тие луѓе би биле сконцентрирани на тоа место и тој центар би бил оперативен. Значи, во текот на целата година луѓе би имало што би биле присутни, што би дежурале за било каква, не дај Боже, несреќа што се случува во вода или на брегот на езерото, да можат да интервенираат веднаш и навремено. Тоа е целата поента на Центарот за безбедност на вода. Независно што тој центар би работел и како едукативен центар за луѓе кои што сакаат да се обучуваат, за луѓето од противпожарната единица, од граничната полиција, за обучување, за спасување на вода, за укажување на прва помош и сите други техники кои што ние ги практикуваме. Доби ветување и сигурен сум дека градоначалникот тоа ќе го исполни и не само тоа, и за други проекти разговаравме кои што се од интерес на локалната самоуправа и кои што навистина Црвен крст може да ги одработи, да ги поднесе и да има ефект кај клиентите со кои работаме. Еден таков е сега наредната недела пред новогодишен ручек кој што го организираме заедно со локалната самоуправа за преку 100 социјални случаи од Охрид и Дебарца, кои што ето ќе ја почувствуваат она новогодишна атмосфера, забава, малку топлина од празниците кои што ни престојат. Имате голем број проекти и токму пред емисијата ве запрашав од каде и идеите. Ми рековте дека сами ви доаѓаат, значи се раѓаат нови и нови идеи.
Секој проект отвара некои нови врати, некои нови видици и ви дава нови можности за делување. Еден од тие проекти кој што е мошне интересен и мошне значен за една исто така ранлива категорија на граѓани, тоа се возрастните луѓе кои што останале сами, се осамени, може би се добро материјално ситуирани, но сепак самотијата си го прави и своето. Секогаш не е богатството само во материјалното и не може тоа да не ги задоволи сите потреби. Работите на еден проект веќе подолго време и мислам дека каде и да е, ќе го види светлото на денот. Од понеделник ќе го промовирате овој проект, кој што е наменет за старите лица и за оваа категорија на наши граѓани. Ќе ми кажете нешто подетално за тоа, но предходно еден прилог кој што го работевме на оваа тема и има еден интересен момент во тој прилог, една наша сограѓанка со нејзина изјава и со едно видување за оваа ваша заложба. Осумдесет и две годишната Љубица Дојчиновска долги години живее сама во својата семена куќа во Варош. Секој нов ден за неа е нова борба, бидејќи нема кој да ѝ помогне да ги заврши секојдневните работи. Тетка Љубица едва и се движи поради оштетувањето на згобовите на нозете. Два пати неделно доаѓа жена која и пазари, готви и чисти, но тоа е премалку за ова осамена старица. Шо да прам, ни да купам, ни да одам, никаде не излегвам. Од вратава надвор не одам. Некој од комшите, ако ми донеса некој комаче шо ке напред, иначе шо женава е терам ко да ми треби да ми купит, да ми да иде, да зашо да не прајат, и цркви ве дававме пари да ни давет по еден ручек да ни носят. На тие шо не мојме, цел варош не остаде така, не мож да следиш по скалине. Ова старица, која се уште има бистар ум, раскажува дека се обратила до сите институции за помош, а барала и да и се одобра средства за нега, но не наишла на разбирање со образложение дека не е телесен инвалид. Единствена светла точка во незиниот сив живот се повремените комуникации и посети од страна на волонтерите на Црвен крст. Да. Види го, Саше, точко, да е жив и здрав, многу ми помогна. Некогаш ми дават и од Црвен крст ми донесо едно шко роген ден ми напраја. Ти кажвам, ме однесоја долу на Сараише. Председателот на Црвен крст Сашо Точков кажува дека тие колку што можат им помагаат на оние луѓе кои се сами немокни. Во 2014 година реализирале и еден проект за помош на старите лица. Три тима составени од волонтери и вработени во Црвен крст оделе на терен, ги посетувале старите лица, им давале здравствени услуги, им пазарувале и им помагале во извршувањето на секојдневните обврски. Проектот финансиски бил поддржан од локалната самоуправа. Но во 2015 година општината не издвоила средства за оваа намена, па проектот згаснал. Точко вели дека тие не се откажуваат од идејата да им помагаат на граѓаните од оваа популација. Оваа година изготвиле обемна програма во која систематски обработен овој проблем. Во теки реализација на обуките на тие стари лица, кои што ке работат со токму осамените, изолирани стари лица, оние кои што се на некој начин тажни и повлечени од социокултурниот живот во градот. Не зборувам дека се тие сиромашни, не се категорија со низок економски статус, мора ги има од секоја категорија, значи и посиромашни, и луѓе кои што им треба разговор, кои што им треба посветеност, почит, внимание. Овој проект треба да започне со реализација кон средината на декември. Ке се одвива во три фази, а финансиски целосно е поддржан од Црвен крст. Паралелно со тоа ќе аплицираат и со други проекти наменети за старите лица, за чија реализација ќе побарат средства од локалната самоуправа и останатите институции во градов и државава. Епа, проектот веќе почнува со реализација. Неговата прва фаза започнува од понеделник. Да ни кажете нешто подетално, како е сето тоа планирано, како ќе биде спакувано и да го доближиме до нашата јавност и до гледачите и може би некој од нив ќе се пронајде тука, ќе може и да се вклучи како волонтер или пак да побара помош од тие што ќе работат на ова програма. Токму така, ви благодарам и за ова прашање и што ето посветуваме внимание на ова
категорија на луѓе, возрастни луѓе, кои што ето на некој начин се наоѓаат осамени, повлечени, отфрлени од средината или сами себе не се препознаваат како корисни за средината и ето очекуваат староста да поминува во 4 зидови. Па сите сакаме да дочекаме старост, мислам дека нема човек кој што не го посакува тоа, но сакаме и еден квалитетен живот во тој период, во таа трето доба што велиме и не знаеме во каква ситуација ќе се најдеме сами, затоа треба да си создадеме услови и за нас, а и за сите други на кои што тоа им е потребно. Така, да направиме староста да биде убава, на тие луѓе и на секој човек и достоинствена секако. Значи, овој проект во прилогот видовме кога е снимен за најавата за обуките и едукациите на тие волонтери кои што ќе бидат директно и непосредно вклучени во со клиентите, со старите лица. Сите обуки се завршени. Оваа програма, не би ја нарекол проект, затоа што е програма која што ќе има подолг континуитет и ќе се реализира подолго време. Се состои од три фази. Првата фаза започнува во понеделник со нашите волонтери, возрастни луѓе преку 65 години, кои што ги завршија сите потребни обуки во Црвениот крст, веќе месец дена наназад, и подготвени сте од понеделник да стартуваат, да работат со оние луѓе кои што ги имаме на почетокот, 15 стари лица од Охрид, кои што ќе бидат контактирани по телефон од нашите волонтери. Еден опуштен разговор на запознавање, на детектирање на некои потреби, на некои проблеми кои што ги има тоа старо лице и секако вклученост на тоа лице во понатамошни разговори и контакти со самиот волонтер. Значи, тоа ќе би траело до одреден период кога ќе видиме дека тие луѓе со кои комуницираме, а бројот нема да биде 15, него ќе се зголемува секој дневно и затоа е од голема важност вие медиумите да го промовирате, да ја промовирате оваа програма со цел да изнајдеме и оној кој што знае, значи комшија, сосед, пријател, роднина, дека е осамен, дека има проблеми, дека не може да купи нешто, дека не може да излезе, не може да оди на лекар, дека му требаат најразлични потреби. Тие потреби ќе можеме ние да ги обслужиме секако со еден направен план и програма во за реализација, собирајќи ги сите оние показатели и мерила и потреби кои што ќе ги евидентираат волонтерите при нивните разговори. Значи, секој оној кој што има, познава такво лице, слободно може од понеделник да се јави во Црвениот крст, да остави податоци, а понатака ние, нашите волонтери, ќе го контактираат тоа лице и ќе воспоставиме контакти и ќе понудиме она што ние можеме. Не секогаш е тоа материјална помош. Пред се мислиме на помош, на разговор, на топлина, на грижа, на посветеност на нашите волонтери. Да знаат дека не се сами, дека така има на кого да се обратат така кога имаат некаков проблем. Така е, да очекуваат дека токму има некој што ќе ги побара, ќе разговара со нив и ќе му го направи поубав денот. Секако дека вратата на Црвениот крст е отворена за сите. И втората фаза од тој проект ќе биде посета на домовите на тие лица со кои што сме разговарали, а кои што имаат потреба. И најразновидни екскурзии, посети на одредени настани, све со логистичка поддршка на Црвениот крст. Третата фаза веќе е катче во Црвениот крст, каде што старите лица ќе можат себе си и својата старост да ја разубават, да се препознаат себе си во и нивната креативност, секако и на стари години, да бидат корисни и да можат да направат нешто што ќе го израдува и усреки некој нивни сожител или на иста возраст, или дете, или било како. Значи, тоа веќе го имаме испланирано, имаме конкретни показатели што е потребно, имаме обезбедено, но, како што рековте, очекуваме и од институциите, од локалната самоуправа пред се, да ги препознае потребите на старите лица и потребата од реализација на еден ваков проект, кој што понатака, секако на тие обучени луѓе кои што ќе работат со старите лица, се оние на кои што во иднина ќе може да се ослони еден дом за стари лица или било каква друга поддршка за старите лица. Што имаме интенција да се направи во градов.
Многу интересен момент е што најголемиот дел од волонтерите се возрасни лица и тоа елоквентни, значи луѓе кои што во својот професионален живот оставиле некаков белек и трага во градов, значи бивши професорки имаме, докторки и така натаму. Луѓе кои што се уште се чувствуваат доволно способни за да можат да дадат уште нешто од себе, за себе, но и за другите. Доволно способни и волни да. И желни да се приклучат. Со каква радост, само да ви кажам, ги следаја обуките и доаѓаат во Црвениот крст. Навистина бевме сите воодушевени и им благодарам во оваа прилика и ги охрабрувам од понеделник да стартуваме и да го реализираме она што сакаме, а секако тоа да не биде селектирано нити ограничено на одреден временски период, туку да има континуитет и секако да други стари лица, други возрастни луѓе кои што имаат афинитети, кои што имаат желба, кои што можат своето време да го вложат на овој начин и да помогнат некому, слободно да дојдат во Црвениот крст, да се пријават, да бидат дел од тие волонтери и навистина да ја разубавиме староста на нашите сограѓани. Така. Телевизија ТВМ од самиот почеток следи како се развива ова програма и навистина задоволство ни е што стигнавме сите заеднички да. На некој начин до оваа фаза и до нејзина конечна реализација и понатаму ќе ве следиме. Секако нашата поддршка стои и ако бидејќи многу често граѓаните не чувствуваат и нас како некоја, не телевизија, туку како некоја организација, впрочем како што и кај вас секојдневно се обраќа за нивни проблеми, многу често и кај нас знаат да се јават, да ни кажат дека има некој проблем, па ние потоа тоа да го проследиме до вас. Значи со работката и понатаму продолжува. Токму така, и тоа е најважниот сегмент, она што е суштината на Црвениот крст. Проблемите не можеме ние да ги откриеме сите, не можеме да ги знаеме, но секој граѓанин, секој човек да знае каде може да го пријави таквиот и таквиот проблем, а ние секако ќе ги упатиме, а тоа што можеме да го решиме, ќе го решиме, ќе ги упатиме до соодветните институции или ќе помогнеме да се решат одредени прашања во соодветните институции, конкретно зборувам и за оваа програма. Така. Е сега малку ќе ве одморам, тука ни завршува првиот дел од разговорот. Мала пауза за реклами, па продолжуваме со плановите за 2016-та. Дочекајте ја новата година во Хотел Гранит. За гарантирана забава со групата Фолк Мерак. Богато новогодишно мени по цена од 35 евра со вклучена консумација за пијалак од 5 евра. Хотел Гранит, вистинско место за незаборавна новогодишна ноќ. It's in the smallest details. The answer. How is Husqvarna chainsaw durable and at the same time lightweight? And how can a XP chainsaw from Husqvarna help you work both faster and safer? It's in all those small engineered details. Husqvarna, ready when you are. Market Misa во Охрид со богата понуда за вас. Секогаш свежо овошје и зеленчук, голем избор на готови јадења, широк асортиман на производи и постојано акции изненадувања за купувачите. Препознатливи сме по ниските цени. Повелете, пазарете со мерак. За деновите кога виталноста значи се. Кога е потребна енергија плюс. И кога хармонијата е движечка сила што носи здравје. Со голема посветеност го создадовме новиот функционален јогурт Здравје Плюс, кој го раздвижува дигестивниот систем, создавајќи рамнотежа во вашиот организам. Здравје Плюс. Јогурт кој те раздвижува. Не сте сигурни кое моторно масло е соодветно за вашиот автомобил. Обратете се кај експертите за масло Пенасол и решете ја дилемата. Единствено масло на пазарот во Македонија, кое е произведено во Германија. Телефон 02-3109-258. Достапно во сите подобро снабдени продавници за автоделови во Охрид и Струга. Откако ќе се појави, буди моќ што не запира.
Кое гориво го возбудува вашето возило? Porsche го избра Ектоплус од Лукойл. Сите имаме сон за убав и топол дом. Сега можеме да го остварим и да го заштитиме на исто место и во исто време. Со станбениот кредит на Охридска банка добивате плюс кредитно животно осигурување. Фиксна каматна стапка од 4,75% за првите 5 години, без административни трошоци. Станбен кредит плюс осигурување. Охридска банка, дел од групацијата Societe Generale. Точков, 2015-та очигледно успешна година, впрочем како и сите предходни. Негде повеќе, некаде помалку проекти реализирани, но сепак тоа е можно за дореализација во наредната година. Но сега би сакала да правиме муабет за она што ве очекува во 2016-та. Првенствено сега ни се новогодишните празници, тука ќе бидете ангажирани како Црвен крст, затоа што знаеме, имаме дочек на новата година на градскиот плоштад, па ваши екипи се секојаш тука будно да следат се што се случува, доколку има потреба и да се интервенира, не дај Боже, но сепак, да. По-добро е да сме предострожни отколку да ни се случи нешто несакано. Па потоа ни следува големиот христијански празник Водици, секогаш сте и тука максимално ангажирани. И планови кои што ги имате вие како организација, кои што ќе течат проекти во 2016-та. Ајде да започнеме сега од новата година. Да. Колку екипи, кога ќе бидат и како ангажирани? Значи, ево да почнеме од самиот дочек на новата година, на 31-ви секоја година на нас за Црвениот крст ова година и предходната со новото амбулантско возило кое што го имаме, ќе биде распореден со 4 екипи. Една која што ќе биде стационирана кај возилото и три мобилни екипи, како и секоја година, која што ќе патролираат. Минатата година немавме ниту една интервенција, морам да кажам. Пред минатата година имавме три интервенции на странски гости, кои што се испијанале, се исекле и така натака. Но и оваа година ќе бидиме присутни и максимално посветени за безбедноста, односно здравствената грижа за оние кои што ќе бидат на дочекот и на градскиот плоштад, но и во сите оние локали кои што гравитираат. Каде што се слави, да. Така, што се слави, затоа што имаме искуства на назад каде што сме интервенирали и во тие локали. Сите оние предновогодишни активности и настани кои што ќе бидат јавни и наотворено, секако дека нашите екипи ќе бидат присутни и ќе дадат се од себе да најпрви не се случи некој инцидент, но доколку се случи да интервенираат онака како што е тоа потребно. Водици е празник кој што Црвениот крст дефинитивно е посветен за грижата за безбедност на оние кои што влегуваат, скокаат во водите на Охридското езеро за да го фатат крстот. За среќа ова година имаме подобри временски услови сега, па се надеваме дека и температурата на водата нема да биде толку многу ниска за да имаме несакани последици и голем број на интервенции, но за Водици исто така се ангажираме барем години наназад, оваа година не знам како ќе биде и како со насите хостес тимови кои што ги дочекува странските делегации и ги водат онаму каде што е потребно на бродовите, на литургиите и така натака, за да им кажат што значи Водици и секако ги на добар начин му го презентираат Охрид преку богојавление, преку Водици се извинувам и да се чувствуваат пријатно кога ќе се фрла крстот и сите оние обичаи јадети што се прават.
Тоа се најблиски настани, секако морам да кажам дека за Водици е многу важна крводарителската акција која што ќе организираме и оваа година, односно наредната година традиционално и очекуваме поголем одзив од минатата затоа што минатата година беше прва година каде што по препораки, односно по сугести на Институтот за трансфузиологија на Република Македонија, веќе акциите не можеме да ги организираме во тенди, шатори, значи мора да биде затворен простор и наредната година за Водици тоа ќе биде, се надевам, да, Центарот за култура Григор Парличев, најблиска локација до овај настан, до пристаништето, да, до овој настан, и ги поканувам навистина сите охригјани да бидат дел од оваа хуманитарна акција, крводарителска, и да даруваат крв. Имавме, само во овај контекст морам да спомнам, имавме крводарителска акција пред два дена во Факултетот за туризам и огостителство, каде што навистина сме пријатно изненадени од студентите, од оние кои што прв пат даруваа крв, 52 единици се собра крв, знана за години, не сме имали повеќе од 30-35. И благодарам на сите тие што даруваа крв, но и на оние млади мотиватори, кои што ги имаме веќе како формиран клуб 25 на крводарители, кои што супер си одработија работата и ето се виде резултатот. Значи, тоа се овие настани кои што ни следат најбрзо во новата година. А секако во текот на 2016-та, доста амбициозна година, што и во програма ја преточивме како и секоја година, подготвени да реализираме голем број на настани, на активности пред се, од едукативна содржина, она што значи брейн-о-брейн програмата, детски час за приказни, едукација на младите за со оние принципи на Црвениот крст, 7 принципи, да се препознаваат во нив и да знаат да ги практикуваат секојдневно. Обуките по прва помош во училиштата, во средните училишта, и она што ќе започнеме од февруари месец, тоа се обуките во основните и средните училишта за препознавање и начин на справување со одредени елементарни непогоди или катастрофи на младите, на децата кои што се наоѓаат во таквите установи. Иако тоа сме го покривале наназад години со правење на тие планови за евакуација, заштита и спасување и најразлични вежби, но сега континуирано ќе имаме едни наставни содржини кои што се надевам дека ќе можеме да ги реализираме во образовниот процес, кои што ќе бидат од голема корист за младите луѓе, за учениците, за да можат не само во училиштето, туку истите такви ситуации и состојби да ги препознаваат насекаде во околината и да можат соодветно и навремено да интервенираат. Она што не очекува наредната година и на кое што навистина со нетрпение очекувам ставот на локалната самоуправа, бидејќи минатата година не го подржа фестивалот, аматерски театарски фестивал меѓународен Вдиши театар, на кој што толку се вложуваме и толку публика собираме и толку е прифатен од сите граѓани, да не зборвам од оние што доаѓаат од страна, гости од Црна Гора, од Босна, од Србија. Чекаме да сега гостуват. Уште ние да си го прифатиме. Уште чекаме ние да го прифатиме како најава на културни достигнувања, односно настани кои што ќе се случуваат во Охрид. Секоја година тоа го реализираме на крајот на мај месец, како почеток со една културна манифестација, со една искажување на театарски представи, преку театарски представи на хуманоста, на младите, кои што се аматери, но навистина по она што го видовме две години наназад, воопште не заостануваат за да го свртат вниманието и да го публиката да го посвети вниманието на нив. Многу сме горди и задоволни на тој фестивал. Жал ми е навистина што две години не сме имале никаква конкретна поддашка за овој фестивал. Не, пак не зборувам за финансиска, туку малку по сериозна од страна на локалната. Се надевам дека наредната година тоа ќе биде за пример и дека токму сите гости кои што ќе дојдат, млади актери од другите земји, ќе можат да се запознаат и со нашите институции овде и да ја видат конкретната поддашка од локалната самоуправа. Така, да ги пречекаме на едно
така по високо ниво и да се заминат со едни убави импресии од тука. Соработката со другите организации на Црвен крст ви е на завидно ниво, значи ширум Европа и може би и пошироко. Имавте на неодамна една интересна посета на Палич, мислам беше градот така, и од таа посета се изроди еден интересен проект, една интересна идеја која што мислам дека може би ќе се реализира. Ова општинска организација има свое место, значи на Паличкото езеро, од Суботица. Паличкото езеро, да, на Крајбрежието. И една идеја ете од сите вас кои што бевте таму на гостување, да секој Црвен крст, секоја организација се изгради по една куќарка на тој простор, а истото тоа па да се направи и во другите организации, општински организации, во другите општини, следствено, значи, во некој догледно време и во Охрид. Ајде да видиме тука како стојат работите. Тежината е најголема што идејата е наша. Од овде, од Охрид, ние ја наметнавме тамо таквата идеја. Од кога дознавме дека Црвен крст Суботица од страна на локалната самоуправа добила еден поголем простор на самиот брег на Паличкото езеро, кое што не е чисто како нашето, но еден дел од тоа езеро се користи и за капење и во туристички цели. Предложивме, значи на раководството на Црвениот крст на Суботица, предложивме оваа идеја да изградиме секој свој дел од сите организации кои што соработуваме и кои што сме навистина во своите средини наистакнати организации, како што е Суботица, Крагуевац и Ужице во Србија, така сме ние во Македонија, така е Бар во Црна Гора и Требиње во Босна и Херцеговина. Значи сите тие организации да имаат свој дел во тој плац каде што секој ќе инвестира со своји волонтери и со своја изградба на одредени дали куќарки, дали објекти мали, каде што волонтерите ќе можат да се дружат преку во одредени периоди од годината, да разменуваат искуства, да прават заеднички програми, да се едуцираат за одредена проблематика и тоа да прерасне во иницијатива и во другите средини. Значи, прифатено беше од Бар, сега бевме во Бар пред една недела, истото го разговаравме и со тамошните власти. Идејата е прекрасна и ќе навистина очекувам дека најпрвино ова долгорочно е секако ова во Суботица и на Паличко езеро дека ќе го реализираме во текот на наредната година, барем да се започнат оние првични планови и изглед на самиот тој дел, да се осмисли просторот и намената, а понатака очекувам дека ќе биде огромна корист за волонтерите кои што ги имаме, за младите луѓе, кои што и сега, еднаш годишно, дел од волонтерите наши, кои што се истакнале во одредени програми, во одредени активности на терен, ги испраќаме во Крагуевац, на Златибор и во Суботица. Значи, по 5 до 7 дена имаме такви програми да ги испраќаме нашите волонтери, 3 до 5 волонтери секоја година одат да се одморат, да се дружат тамо и ето да добијат искуства, да разменат искуства и како некој вид награда за она што го сработеле. И ние нудиме овде за нивните волонтери исто така во делот нашите угостителски објекти. Морам да се заблагодарам на хотели Метропол, на Десарет хотелот кој што ни излегле во пресред за ваквите програми и се надевам дека од олку туристички објекти ќе имаме уште заинтересирани луѓе кои што ќе имаат желба да угостат волонтери од другите градови, а понатака секако наши луѓе, наши деца да испратиме во тие градови. И она што го кажавте со работката со другите организации и на национално ниво е на задоволително ниво, но како дел од извршниот одбор и член на извршниот одбор на Црвениот крст на Република Македонија, морам да кажам дека на 5 декември Црвениот крст на Република Македонија го доби сертификатот за друштво, национално друштво на Црвен крст кое добро функционира. Тоа е прво друштво во целиот свет кое што доби таков сертификат и кое што беше под супервизија на Меѓународната федерација на Црвен крст и Црвена полумесечина 3 години. Значи доаѓа овде, бара најразлични документи, програми, значи под
целосна супервизија и секако ние Охрид бевме избрани како организација која што ќе учествува во најголемиот дел од тие презентации, така да имаме голем удел во овај сертификат, односно во акредитацијата на Црвениот крст по стандардите на Меѓународната федерација во светски рамки. Е, сега, покрај тоа што сте хуманитарна организација и тоа е вашата примарна цел и дејност, вие на некој начин вршите и промоција и на нашиот град, и на нашата држава. Впрочем, тоа беше случај и неодамна, кога Брено Дохрид стигна дури до Дубај. Значи, во Дубај се слушна за нашите мозочиња и се промовираше градов, се промовираше нашата држава. Продолжувате со ова програма и понатаму? Да, многу интересна програма и многу ефикасна. Тоа го гледаме секојдневно од нашите деца кои што напредуваат, но и по оние признанија кои што ги добиваме и награди кои што ги добиваат децата на меѓународните надпревари и на националните надпревари овде. Прво сакам да најавам дека на 13 март не очекува националниот надпревар на Brain-o-Brain програмата, да, во Скопје, каде што сигурен сум, ако не сите 75 деца од центарот Brain-o-Brain Црвен Крст Охрид, ќе учествуваат 70 деца на тој надпревар, ќе аплицираме и ќе бидат дел од тој надпревар кој што навистина искуствено значи многу за децата, тие себе си да видат на кое ниво се по тие знаења од таа програма и да секако го видиме местото на нашиот центар во Република Македонија, кое што пак морам да бидам нескромен на доста високо ниво со што го докажуваме и со овие надпревари кои што ги имавме оваа година. Два, во мај месец бевме во Загреб на нивниот Brain-o-Brain надпревар, кој што беше на некое почетно ниво, значи до трето, четврто. Ние одевме со деца од 9-то и 10-то ниво. Програмата трае 10 нивоа, само да спомнам, од 9-то 10-то ниво. И бевме како специјални гости, кои што ги покажува вештините и техниките од повисоките нивоа, така да бевме навистина прекрасно прифатени, а она што кажавте како промоција, секако во Дубај за Црвен крст и Црвена полумесечина има слушнато, но за Охрид ретко кој од нив знаеше, посебно од тие деца со кои што нашите деца се дружеа. И ето една од добра промоција, посебно на материјалите што за Охрид ги однесовме така тамо и посебно што во март месец го поканивме да дојде главниот менаџер, односно собственикот на оваа програма во целиот свет, господинот Адна Анан Субраманијан, кој ќе биде наш гостин во март месец и секако дека ќе може по-детално да се информира за она што ние го работиме, но и за градот Охрид. И ето, како еден вид, еден пример на промоција пред сите луѓе, 2000 само надпреварувачи имаше, плюс нивните родители и гости кои што беа на овој надпревар, пред сите се слушна за Охрид, за програмата која што се спроведува во Охрид како единствена која што доаѓаше од овие простори од Балканскиот полуостров. На самиот крај сме на емисијата, само една најава, вие не мирувате воопшто, значи секој ден нешто кај вас се случува. Еве јутре имате настан кој што е најавен, кратко за што станува збор, еве за гледачите и за моите колеги ќе знаат еве од прва рака. Да, значи во тек ние недела на, здравствена заштита од 15 до 21 декември, каде што нашите тимови на стоматолози со најразлични едукативни презентации и техники одат по основните училишта и ги запознаваат, информираат децата со правилната орална, одржувањето на правилната орална хигиена, со навиките за одење на стоматолог, за контрола на забите, со опасностите од, односно, оние ризици за добивање на кариес на забите. Сето тоа е вклопено во оваа недела на забоздравствена заштита, а утре би сакал ево и прво кај вас да најавам дека во 19 часот ќе имаме промоција на брошурата «Насмевка без кариес», која што е од наш волонтер стоматолог Кристина Алоска Стојановска, која што утре ќе ја промовираме. Втора по ред ова брошура и минатата година во овој период една исто така брошура за забоздравствена заштита промовиравме и ја дадовме во училиштата и во библиотеките. И оваа година истото ќе го направиме, па ги поканувам сите оние кои што се заинтересирани за своите деца, за себе, да дојдат да ја видат промоцијата, да бидат на промоцијата и секако да
добијати од брошурата. Би сакал да најавам исто на 22-ти еден голем хуманитарен концерт кој што го организира Црвениот крст, а во соработка со нашите охридски пејачи и музичари, кои што дадоа све од себе на вистина да ја покажат својата хуманост и да помогнат на децата, кои што сакаме да ги израдуваме со некој новогодишен подарок, пакетче новогодишно, сите оние кои што не ке можат да добијат од некого, да одиме кај нив, да им ги поделиме тие пакетчина. Значи, концертот ќе се одржи на 22-ти во вторник од 20 часот. Ги поканувам сите охриѓани хумани да дојдат, да ја покажат својата хуманост. Влезот е 100 денари во Центарот за култура Григор Парличев и навистина да уживаат во прекрасните изведби на пет музичари, сега не би ги откривал, но ќе имате медиумско, ќе имаме покривање на тоа. Значи, да бидат дел од овој настан и да уживаат во прекрасната музика и секако на што го кажав на почетокот, новогодишниот, предновогодишниот ручек за преку 100 социјално загрозени семејства, 100 социјално загрозени лица од Охрид и Дебарца, кои што ќе бидат гости на тој ручек заедно со локалната самоуправа, го организираме во Средното угостителско училиште, ќе има и посета од Дедо Мраз и сите оние работи кои што одат со новогодишните празници. Господин Тучков, на самиот крај и на годината и си посакуваме желби на личен и на професионален план. Јас си посакувам 2016-та да ви биде толку лоша колку што ви беше 2015-та. Тоест, нека ви биде уште успешна од ова година, која што ете и со признание ја крунисавте. Ви благодарам на вистина и јас искрено посакувам на медиумите, посебно на вашата куќа која што не прати во чекор за секое, да се најдобро успеси на вас, но и на сите охриѓани да бидат повеќе посветени на оние на кои помош им е потребна, да бидат добри, хумани, толерантни и навистина со добрина да ги решаваме сите недоразбирања, сите случки, сите работи, секој дневни кои што ни се случуваат. Благодарам уште еднаш.